Европските фудбалски лиги имаат решение како да продолжат. Четири земји прекинаа. Останатите најавуваат продолжување на сезоната во јуни, но Македонија, заедно со уште две други, Словенија и Грузија, тука никој ништо не знае. Сите чекаат на некаква препорака, одлука и времето одминува. А како стојат работите, поблизу се барем да пресечат дека фудбал нема да се игра до крајот на сезонава. Во Франција, Холандија, Белгија и Гибралтар веќе е донесена најнепопуларната одлука дека остатокот од стариот континент веќе има или точни или провизорни датуми за рестарт на сезоната. Ова не значи дека со сигурност ќе се игра, зашто други услови го диктираат рестартот, ама барем нешто сработуваат во плановите за продолжување на сезонава. Во земјава, барем фудбалски, сите спијат. Ако ништо друго, имаат уште две недели да се разбудат и да пресечат. Рокот да ја известат УЕФА за датум и формат на натпреварување истекува на 25 мај. УЕФА денеска има нова конференција за продолжение на сезоната, но конечна одлука нема да донесе пред 27 мај, за кога е закажан извршниот комитет преку видеоконференција. За да биде реализиран тој план, македонските фудбалски екипи, и прволигаши и второлигаши, од денеска требаше да започнат со тренажен процес. За жал, нема тренинзи.